Добро вечер. Дневник 2 на регионалната телевизија О2. Секторот за внатрешни работи од Слобода лиши 6 лица по тепачка во Охрид. На настанот му предходела расправија, но и пукање со огнено оружје. Премиерот Груевски од Тетово најави нови инвестиции, но и нови мерки и поволности, како за студентите, така и за учениците, но и за земјоделците. Се исполнуваат угостителските капацитети пред Великден. Конститутивна седница на Советот на млади во Општина Деврца. 4. април, ден за грижа и домување на бездомни животни. Денеска се прославува Лазарова сабота, а утре цветници. Во Дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Тепачка покотници повредени, бурна ноќ во Охрид, од слобода лишени 6 лица. Груевскиот Тетово најави нови инвестиции, инфраструктурни зафати, како и поволности за студентите, учениците и земјоделците. Тајфун им се заканува на Филипинските острови, евакуирани околу 24.000 луѓе. Расправија тепачка покотници, бурна ноќ во Охрид. Секторот за внатрешни работи Охрид од Слобода лиши 6 лица од Охрид по нарушувањето на јавниот ред и мир, случено рано утро во околу 1 часот во еден кафе бар, лоциран на булеварот Македонски просветители. Од пукање со огнено оружје пиштол на улицата Лазо Трповски во Охрид. Од повредените, 3 лица се наоѓаат во општата болница, а еден во болницата Свети Еразмо во Охрид, каде им е пружена медицинска помош и се наоѓаат надвор од животна опасност. Тројца повредени е билансот од синокешната тепачка која се случи на булеварот Македонски просветители. Секторот за внатрешни работи Охрид по овој настан од Слобода лиши 6 лица од Охрид кои учествувале во нарушувањето на јавниот ред и мир, случен рано утро во околу 1 часот во еден кафе бар лоциран на булеварот Македонски просветители и пукање со огнено оружје пиштол на улицата Лазо Трповски во Охрид. Портпаролот на СВР Стефан Димовски истакна дека главната причина за нарушувањето на јавниот ред и мир во угостителскиот објект е меѓусебно то недоразбирање помеѓу учесниците на настанот. Во алкохолизирана состојба се вербално се пресметале најнапред вкупно 4 лица, а потоа и физички, разменувајќи си повеќи удари со тупаници, но и со чаши, шишиња и друг инвентар од кафе барот. Од општата болница во Охрид информира дека синоќа околу 1 часот и 15 минути со возило на итната помош биле донесени 3 лица повредени во физичка пресметка, кај кои биле констатирани лесни телесни повреди. Доктор Димитар Арнаудов, раководител на оперативниот блок, нагласува дека повредите биле од неживото загрозувачка природа. Повредите претежно беа по главата, по раме, по телото и така натака, значи претежно беа од тапа, да речам, механичка травма, а имаш и посекотини дел. Значи имаш и тапа травма, имаш и остра травма. И кај тројцата повредени имаше повреди на глава, кое што доктринарно во принцип ги обсервираме неколку часови. Доктор Арнаудов додава дека пациентите моментално се во стабилна состојба и во зависност од резултатите ќе бидат пуштени на домашно лекување. Од секторот за внатрешни работи Охрид преземаат понатамошни мерки за целосно расветлување на овој настан, пошто по неколку основи против учесниците ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави. Одржан народен собир на владеачката партија ВМРО-ДПМН е во Тетово. Премиерот Груевски најави нови мерки и поволности како за студентите и учениците, така и за земјоделците. Зголемување за 10% на стипендиите, зголемување на рокот на важноста на регистрацијата на тракторите, легализација на земјоделските машини, намалување на цената за изработка на геодетските елаборати за собствениците на приватните шуми, како и исплата на штетите од поплавите. Масовен народен собир на владеачката партија ВМРО-ДПМН е денеска се одржа во Тетово. Груевски најави зголемување на студентските ученички стипендии за дури 10%, како и нови мерки за земјоделците. Денес сакам да објавам со задоволство дека владата ќе ги зголеми за 10% студентските и ученичките стипендии. И тоа за 10%. И тоа, за 10% ќе се зголемат ученичките стипендии за најталентираните ученици, талентираните спортисти,
деца без родители, деца со посебни потреби, ученици од социјални категории, ученици од угостителско-туристичка струка, ученици кои се деца на бранители. За 10%. За 10% ќе се зголемат студентските стипендии за студенти со висок успех на студиски програми по информатика, студенти од социјални категории, студенти со висок успех, студенти од природно-математички, технолошко-технички, биотехнички и медицински науки и студенти кои се деца на бранители. Од разговорите директно на терен по населените места, селата, домовите низ цела Македонија, произлегува и нови идеи како да им се помогне на земјоделците, рече Груевски. Па така, на барање на земјоделците од директните разговори на терен, владата ќе превземе нови мерки кои ќе бидат од корист за земјоделците. Ќе го зголемиме рокот на важност на регистрацијата на тракторите. Ќе овозможиме, наместо секоја година тракторите да се регистрираат на секои 6 години, ќе овозможиме легализација на мотокултиватори, едноносни приколки и полуприколки и други мобилни машини кои им се необходни на земјоделците за извршување на нивните секојдневни работи. Побарање на граѓаните собственици на приватни шуби, катастерот во соработка со комората на приватни геодетски фирми ја започна постапката за намалување на цената за изготвување на геодетски елаборати за обележување на шуми, што е услов за добивање на одобрение за сеча на дрва за грејење. Сегашната цена, која е 30 денари за 1 метар должен, ќе биде намалена за 50% за површина до 1 хектар, додека за површините над 1 хектар и поголеми ќе се намали до 70%. Од причина што се соочивме со поплави какви што се јавуваат еднаш во 30 до 40 години, објавивме дека штетите на земјоделците и домакинствата ќе ги сплатиме во 100% износ од проценката на проценителите и за ова течат подготвителни постапки. Во Тетовско-гостиварскиот регион во изминативе години земјоделците добија над 30 милиони евра субвенции, односно по околу 5 милиони евра годишно. Значајно за овој регион и тоа што веќе започнавме активности за изградба на хидросистемот Равен Речица, со кој ќе се овозможи наводнување на нови 3200 хектари земјоделско земјиште и вредност на инвестиција од 19 милиони евра, рече Груевски. Отворање на нови фабрики и зголемување на бројот на вработени во Тетово вети на денешниот собир премиерот Никола Груевски. Во технолошко-индустриската развојна зона Тетово ќе инвестираат италијанска, американска и белгиска компанија. Груевски истакна дека ќе проложат да инвестираат во подобрување и на патната инфраструктура во Полог. На денешниот собир во Тетово, премиерот Никола Груевски најави нови инвестиции, зголемен број на вработувања како и нови инфраструктурни зафати. Во технолошко-индустриската развојна зона веќе започна изградба на италијанска фабрика која ќе започне со работа на лето и ќе вработи 150 лица. Американска компанија за производство на делови од автомобилската индустрија ќе инвестира 16 милиони евра во ТИРЗ за Тетово, каде што ќе бидат вработени 2500 лица. Денес сакам да најавам и дека компанија од Италија, која е специализирана за минибуси, не има известено дека донела одлука за инвестиција од 10 милиони евра во капацитет во ТИРС Тетово и отворање на 500 нови работни места. Според најавата, некаде во текот на летото планираат подпишување на договорот со владата и почеток на реализација на нивната инвестиција. Компанија од Белгија, која има одлична репутација како снабдувач на метал по преработувачкиот сектор, веќе има донесена интерна одлука за инвестиција од 5 милиони евра во Тетово и отварање на околу 100 нови работни места, а очекуваме официјална потврда и подпишување на договорот некаде во јуни-јули, додаде Груевски. Во делот на падната инфраструктура во овој регион изминативе 3 години извршивме изградба, реконструкција и модернизација на над 90 километри локални регионални патишта, за што беа инвестирани повеќе од 11 милиони евра. Само во Тетово изминатава година беа инвестирани 4,5 милиони евра за реконструкција и модернизација на 30 километри локални регионални патишта, додаде Груевски. Во периодот што следи, ќе продолжиме да инвестираме во подобрување на патната инфраструктура во Полог. Во идниот период, во Тетовско, ќе инвестираме повеќе од 2 милиони евра за реконструкција и надградба на 20 километри пат, меѓу кои и надградба на коловозот Тетово-Попова-Шапка.
која ќе започне во мај-јуни, како и рехабилитацијата на регионалниот пат Тетово, Брвеница, Чегране, Гостивар во должина од 16,5 километри, инвестиција вредна 2 милиони евра, реконструкција на овој пат која ќе започне токму ова лето. Во април-мај ќе започнеме и втората фаза од рехабилитација на патната делница Тетово-Пирог-Гостивар во должина од 10 километри. Се работи на реализација на инвестиција од 1 милион евра за реконструкција на два пати и автопатската клучка во Брвеница. Од вчера се започнати тендерските процедури за реконструкција на три пата во Гостиварско и санација на мостот на магистралниот пат Гостивар-Стража, инвестиција во висина од 1,5 милион евра. Летово започнуваме со реконструкција на регионалниот пат Ново село-Мавро-Жировница-Дебар во должина од 20 километри во вредност од 8 милиони евра. Конструкција која ќе заврши за една година. Тоа се проекти кои се од значење за сите жители од овој регион, додаде Груевски. Охрид очекува солидна посетеност за престојните великденски празници. Кога станува збор за хотелските капацитети, исполнетоста варира зависно големината и атрактивноста на објектот. Во просек околу 60% се очекува најбројни да бидат гостите од соседните држави. Од друга страна, туристичките агенции истакнуваат дека не постои голема заинтересираност за прослава на Великден надвор од Охрид. И за овие великденски празници во Охрид како најатрактивна туристичка дестинација во Македонија, најбројни ќе бидат гостите од соседните држави Србија, Бугарија, Албанија, Црнагора. Кога станува збор за хотелските капацитети, исполнетоста варира зависно од големината и атрактивноста на објектот. Тоше Чочоровски, менаџер на хотелот Силекс, истакнува дека во моментов имаат околу 70% исполнетост на капацитетот. Чочоровски додава дека станува збор за гости главно од Бугарија, но со наближувањето на празниците очекува да се зголеми интересот и кај домашните. Ова година имаме голем интерес и веќе и конкретни резервации од странство, односно конкретно од бугарскиот пазар. Така да кај нас во Силекс, Великден ќе го празнуваат гостите од Бугарија. До моментов околу 70% исполнетоста на капацитетот. И туристичките агенции во градот очекуваат задоволителна посетеност. Тие истакнуваат дека со оглед на фактот што Великден е семеен празник и најголем број од охриѓани го пречекуваат во семејна атмосфера, не постои голема заинтересираност за слова на Великден надвор од Охрид. Елида Битрах, собственик на туристичката агенција Елида Турс, вели дека мал интерес постои за спа центрите во Бугарија, но и за некои од поголемите европски градови. Имаме мал дел на патници кои што ќе заминат за Грф во Грција, место кое по своите обичаи и традиционални обреди навистина представуваат атракција. Инаку гостите кои за Великден ќе бидат покрај Охридското езеро, Христовото воскресение ќе може да го дочекаат во еден од многобројните храмови. Конститутивна седница на Советот на млади во Општина Дебрца. Советот на млади се формираше со решение на Советот на Општина Дебрца, а за членови на Советот беа избрани 5 кандидати од пријавените 9. За председател избрана е Мартина Кубуровска од село Требеништа. Градоначалникот на Дебрца Игор Трајковски им додели решение на сите избрани членови и им посака успех. Вечерва во 19 часот и 30 минути во Центарот за култура Григор Приличев во Охрид ќе има и свеченост на која ќе се обрати градоначалникот Игор Трајковски и председател на Советот на млади Мартина Кубуровска. Синоќа во просториите на Општина Дебрца беше одржана конститутивна седница на Советот на млади на Општина Дебрца, кој беше формиран со решение на Советот на Општина Дебрца. Согласно статутот на Општина Дебрца, на објавениот оглас беа пријавени 9 кандидати, а од нив комисијата за мандатни прашања изврши селекција и избра 5 членови за Советот на млади во Општина Дебрца. Во него членуваат 5 члена, меѓу кои што се Теодора Личовска од село Велме, Општина Дебрца, Зорица Смилевска од село Слатино, Општина Дебрца, Мартина Димовска од село Лешани, Општина Дебрца, Драгана Короскоска од село Волино, Општина Дебрца, Мартина Кубуровска од село Тревеништо, Општина Дебрца. Мандатот на членовите трае 2 години. Ова решение влегува во сила 8-миот ден од објавување во Службен гласник на Општина Дебрца. Меѓусебно членовите за претседател ја избраа Мартина Кубуровска од Требеништа, а за подпретседател беше назначена Теодора Дичовска од Велмеј. Јас од моја страна сакам да кажам и да им посакам успех во иднина и се надевам на добра соработка меѓу локалната самоуправа на Општина Дебрца и Советот на млади.
За останатите пријавени членови беа избрани три тела од страна на Советот. Председател за култура е избрана Кристина Дуклеска, председател за спорт Фросина Дуклеска и председател за образование Валентина Недеска, сите од Требеништа. На свеченоста вечерва по повод локалниот совет во Центарот за култура, Григор Прлича во 19:30 часот ке настапат охриѓанката Натали Илиоска, Кут Дебрца од Обштина Дебрца, а присутните ке имаат можност репризно да ја проследат и представата «Сомнително лице» во изведба на учениците од Средното обштинско стручно училиште Свети Кирил и Методеј Охрид. Советот за безбедност на Обединетите нации денеска поплане се состанува на разговори за кризата во Јемен. Русија повика на консултации за затворени врати за незиниот предлог за хуманитарна пауза во саудиските воздушни напади врз земјата. Ал-Каеда зазедува клучна воена база во источен Јемен, како и еден затвор каде ги ослободија своите следбеници и еден лидер. Овој огранок на Ал-Каеда САД го оценува како најсмртоносен огранок на било која организација во светот. Советот за безбедност на Обединетите нации попладнево ќе одржи состанок за кризата во Јемен, откако Русија повика на консултации за затворени врати за незиниот предлог за хуманитарна пауза во саудиските воздушни напади врз земјата. Заменикот генерален секретар за хуманитарни прашања во Обединетите нации, Валери Амос, изјави дека во насилствата во Јемен, изминатите две недели загинале околу 519 луѓе, меѓу кои 90 деца, и дека десетици и илјадници бегаат од своите домови. Саудиска Арабија е водечка коалиција на арапските држави во воздушната кампања против шиитските бунтовници, кои зазедоа поголеми делови од Јемен. Бунтовниците продолжуваат да напредуваат и покрај воздушните напади во изминатите две недели. Водечката коалиција на Саудиска Арабија им испратила оружје на борците кои им се спротивствуваат на шиитските бунтовници, а истовремено припадниците на Ал-Каеда зазедоа клучна воена база во источен Јемен. Од една страна се водат жестоки борби меѓу шиитските хути и полицијата од председателот Абд Рабо Мансур Хадију, додека пак од друга страна јеменскиот огранок на Ал-Каеда освојува се поголеми делови од Јемен и го проширува своето влијание во земјата во која моментално владее хаос. Припадниците на Ал-Каеда вчера го зазедоа големиот пристанишен град Мукала, како и тамошниот затвор од каде ги ослободија своите следбеници и еден лидер, објавија безбедносните представници. Наблюдувачите на целата ситуација предупредуваат дека огранокот на Ал-Каеда кој се наоѓа во Јемен, а според САД оценет како најсмртоносен огранок на било која организација во светот, би можел да ги искористи немирите како би го зајакнал своето присуство во државата. СДСМ 17-тата бомба ја објави од прилеп од плоштадот Методија Андонов Ченто. СДСМ објави нови аудио снимки од разговори помеѓу министри и прилепскиот градоначалник Маријан Ристески. Според снимките кои ги најави председател на Обштинската организација на социјалдемократите во Прилеп Сашо Велески, градоначалникот Ристески му се жалил на министерот Јанакиевски дека им е паднат рейтингот во градот. Денеска во Прилеп на градскиот плоштад Методија Андонов Ченто, председателот на Обштинската организација на СДСМ од Прилеп Сашо Велески, одржа пресконференција на која беше објавена 17-тата бомба. Председателот на Обштинската организација на СДСМ обзнани снимени разговори за кои вели дека се меѓу Маријан Ристески, градоначалникот на Прилеп, и министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски. Во нив Јанакиевски бара од Ристески список на фирми наводно блиски на СДСМ. Ќе слушнете како се бара казнување, рушење на шанкови и тераси, посочи председателот на СДСМ Сашо Велески. Проектот «Вистината за Македонија» продолжува од Прилеп, градот херој како што му доликува. Се вклучува во враќањето на слободата, демократијата и правдата во нашата држава. Почитувани граѓани, драги прилепчани, да не дозволиме ова зло, ова катастрофа за Прилеп и за цела Македонија повеќе да се повтори. Од позиција на градоначалник Ристески наводно се жали на министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски дека е паднат рейтингот во Прилеп. Да не дозволиме ова зло да ни се повтори, рече Велески и ги повика граѓаните на Прилеп веднаш да продолжат со марш низ градот и на средба со партискиот председател Зоран Заев. Наредната бомба е најавена во Битола, а ќе се одржи на 8 април 2015 година.
4. април, светски ден на бездомните животни, ден за сочувство, грижа и акција за бездомните кучиња и мачки во светот. Денеска и Охријани се сетија на бездомните животни и истите со представници на Сдруженијето за заштита на животни и анималија ги посетија згрижените животни во стационарот на Мауцкер. Храна, кебиња беа дел од донациите на љубителите на животни. За волонтерите на Сдруженијето за заштита на животни и за љубителите на животни, секој ден е ден на бездомните животни. 4. април е светски ден на бездомните животни. На овој ден низ целиот свет се одржуваат голем број акции за вдомување на бездомни животни и настани за подигање на свеста кај граѓаните во однос на стерилизација, кастрација на милениците како хуман начин за намалување на бездомните животни. Со акција за донација на храна, кебиња, како и вдомување на бездомни животни, во одбележувањето се вклучи Сдруженијето Анималија. Ги поканивме сите љубители на животни да дојдат да ги посетат нашите кучиња во нашето прифатилиште на Мауцкер, истакна Климент Арнаудов од Сдруженијето за заштита на животни и анималија. Сами од нас там потекнува веќе 5 години поред кај што се организира и иницијатива од страна на Холандски Сдруженија за заштита на животни, каде што есента 2010 се состанае, одржа конференција поврзана со заштитата на животните. И од тој ден се роди една иницијатива за одбележување на овој светски ден на бездомни животни. Од Сдруженијето за заштита на животни додаваат дека за нив, за волонтерите и љубителите на животни, секој ден е ден на бездомните животни. Она што радува е фактот дека едно од бездомните кучиња, за кое во изминатиот период се грижија активистите на локалното Сдруженије Анималија, заврши во раците на Охријанец, љубител на животните. Задоволни сме, граѓаните се повеќе и повеќе се ни даваат поддршка на еден начин и се надевам дека малце повеќе ќе зголемиме свеста за тоа што се животните и посебно бездомните животни. Во светот се проценува дека има приближно 600 милиони бездомни животни, а само на територијата на Република Македонија има околу 100.000 бездомни животни, кои како и останатите од светот се осудени да живеат со најразлични болести, изложени на лоши временски услови и така натаму. Бездомните животни водат мизерен живот на улиците, очајнички, борејки се за најмалата корка леп што ќе им се фрли и постојано се жртви на несовесни возачи. Тајфунот Майсак им се заканува на Филипинските острови. Евакуирани се околу 24.000 луѓе. Јаки ветрови, поплави, лизгање на земиштето и бранови во висина од 2 метри со себе би ги донел тајфунот Майсак, кој се очекува утре да ја погоди обалната провинција Аурора. Слично вакво невреме се случило минатата година, кое со себе однело повеќе од 7.350 жртви. Во моментот тајфунот дува со намален интензитет со брзина од 160 км на час. Околу 24.000 луѓе се евакуирани заради тајфун кој им се заканува на Филипините. Официјално лице за граѓанска заштита изјави дека планираат да евакуираат жители на населените места близко до обалата. Тој додаде дека се закануваат јаки ветрови, поплави, лизгање на земиштето, кои со себе би го донеле тајфунот Майсак, кој во моментот дува со намалена брзина која изнесува 160 км на час. Се очекува тајфунот утре да ја погоди обалната провинција Аурора. Тајфунот Майсак се создал во Тихиот океан и се очекува да заслабне при неговото пристигнување на филипинскиот остров Лузон. Според метеорологот Алказар Аурелиу, се очекува Филипините да бидат погодени од бранови, кои би постигнале висина и до 2 метри. Слично вакво невреме се случило минатата година, кое со себе однело повеќе од 7.350 жртви. Околу 20 тајфуни и невремиња годишно ги погодуваат Филипините, од кои многу се смртоносни. Исто така се предупредуваат и околу 10.000 туристи, кои се на островот да го избегнуваат регионот Аурора, и препорачливо е тие да останат во хотелите и да го избегнуваат морето. Според календарот на Македонската православна црква, денеска е 22. март, односно Лазарова сабота. Како еден од поголемите христијански празници од пролетниот циклус, Лазарова сабота е променлив празник и секогаш се паѓа еден ден пред светници, кој се точно една недела пред најголемиот христијански празник Великден. Од раните утрински часови групи девојчиња облечени во традиционална невестинска облека одат низ населените места и пеат лазарски песни. Во Охрид распеаните герданчиња веќе втора година поред ја одржуваат оваа традиција. Година и година.
Саботата пред Цветници се нарекува Лазарева сабота и се празнува во спомен на Лазаревото воскресение. На овој ден се споменува чудесното воскресение, на четиридневно упокоениот Лазар, извршено од Исус Христос. Со Лазарева сабота се поврзани повеќе обичаи и песни, познати како лазарски. Ги изведуваат девојчиња во групи, одејќи по куќите и низ населените места, пресретнувајќи ги луѓето. А во Охрид на плоштад од денеска се распеа девојчињата од културно-уметничкото друштво Гердан. Ова ни е втора година каде што ја пееме оваа песна и одиме по цел град и собираме пари, и ова е многу убав празник. Многу сме среќни. Ова веќе ни е втора година и пееме песни, собираме пари, така. Ова е многу добар празник и ние го славиме втора година. Многу сме среќни што шетаме по куките. Менде Бараковски, раководител на културно-уметничкото друштво, раскажувајќи за воскреснувањето на Лазар, им го честита празникот на сите охријани. Ние сме герданцината, распејани герданцина, ова ни е втора година, како го ова традиција е обновивме, за задоволство на многу граѓани, која ќе не видат, тие со воодушевување не пречекуваат и не наградуваат. Во Македонија овој празник има големо значење и се прославува низ целата земја. Има повеќе лазарски песни и се користат според личниот, семејниот или обштествениот статус на лицето за кое е наменета песната. Песните обично се со оптимистична и духовита содржина и посакуваат здравје, успех и напредок. Ова песна е стара, многу стара песна. Ја се најдов во книгата на професор Драги Поп Стефанија, од неговата мајка, од неговата баба, уште од тогаш, значи пред стотина години забележана е оваа песна. И има и повеќе други песни и оваа песна си ја пееме вака како најпригодна за овој празник. Денеска именден празнуваат Лазар, Лазарка, Лазо, Цветан, Цвета и сите имиња што произлегуваат од билки. Дали вежбаме за да бидеме здрави или поради тренд и мода? Од спортскиот центар Форма Вита велат дека преовладуваат помодарите, но сепак со тек на време луѓето ќе станат посвесни и ќе се посветат на вежбање исклучиво за здравје. Физичката активност е која било телесна активност која што ја зголемува или одржува физичката форма, општото здравје и добро состојба. Трендовите покажуваат дека интересот за вежбање и одржување на своето тело се поголеми. Но дај луѓето вежбаат за да бидат здрави, која е и главната поента на вежбањето, или исклучиво од помодарство. Имаме членови кои што 4 години не пропуштиле ниту еден тренинг и нормално нивните резултати се повеќе од очигледни. Дефинитивно превладуваат помодарите. Зголемен интерес во фитнес салите има во месеците пред летниот период, кога луѓето сакаат да постигнат резултати кои ќе им бидат видливи само за одреден период од годината. Ги запрашавме членовите на спортскиот центар Форма Вита дали вежбаат континуирано или одреден период. Значи вежбам пред се за моето здравје, но сепак и сакам да го достигнам на свое замислено тело, идеално тело. Пред се одам за здравје. Потоа одам и затоа што знам дека само таму можам психички да се одморам на еден начин. Имам друштво доста доволно стекнато овие 2 години. А исто и за да снимни ме некоја килажа нормално. Потребно е да се вежба не само за да се одржува, мислам се славе, но и за да се одржува фигурата. Недоволната мотивација е најчеста причина зошто луѓето не вежбаат доволно и редовно. Исто така, често ни е мотив за редовно вежбање само губитокот на вишокот килограми и добриот изглед на нашето тело. Па затоа и не размислуваме за сите други предности кои ги дава редовното вежбање. Кога ќе станеме свесни за сите предности на редовното вежбање, би ни било многу полесно да сватиме зошто е редовната физичка активност необходна. Со тек на време мислам дека ќе превлада бројот на жени кои ќе вежбаат исклучително за здравје, за здраво тело, здрав дух. Помодарството мислам дека ќе изумре. Покрај од мода, сепак дел од луѓето пред се вежбаат поради здравје и за да имаат витка линија. Утре со почеток од 16 часот ќе се одигра на преварите од 15-тото коло во третата македонска фудбалска лига Југозапад и на преварите од 13-тото коло во општинската фудбалска лига Охрид.
На дуелите во третата фудбалска лига силите ќе ги одмерат екипите на Вулкан со Флјамуртари, Кравари со Караорман, Лирија против Лабуништа, Велешта против Лисолај, Кора против Новаци и Влазними со Преспа. Додека во Обштинската лига ќе се сретнат Свети Петар со Злести, Воска со Лакочерей, Вапила против Сатеска, Славеј со Рудар и Илинден против Дебрца. Во одва и за синокешните 10 надпревари од најсилната кошаркарска лига НБА, а таму минатогодишниот шампион Сан Антонио и Портланд убедливо славеа во дуелите против Денвер, односно Лос Анджелес Лейкерс. Парси повторно подсетија на минатогодишната фантастична сезона и синоќа убедливо славеа против Денвер со убедливи 123-93, а во првата четвртина постигнаа фантастични 45 поени наспроти 25-те на противникот. Најефикасен кај Сан Антонио, а воедно и надпреварот, беше Дани Грин со 21 постигнат поен, а одлична партија одигра и Кави Леонард со 20 реализирани поени, 2 скока и 4 асистенции. Кај Денвер најпрецизен беше Данило Галинари со 20 уфрлени поени, а беше пратен од Джамир Нилсон кој постигна 14 поени. Покрај Сан Антонио синоќа убедлива победа забележа и тимот на Портланд, кој на гостински терен во Стейплс центарот ја совлада екипата на Лос Анджелес Лейкерс со 77-107. Најзаслужен за победата на Портланд беше CJ McCollum со 27 постигнати поени, 7 скока и 5 асистенции, додека Дамјан Лилард постигна 20 поени, 3 скока и 5 асистенции. Во тимот на Лос Анджелес Лейкерс најефикасен беше Джордан Кларксон со 27 реализирани поени, на кои додаде 7 скока и 5 асистенци. На останатите 8 надпревари се постигнаа следниве резултати. Индиана Шарлот 93-74, Вашингтон Нью Йорк 101-87, Бостон Милвоки 101-110, Бруклин Торонто 114-109, Чикаго Детройт 88-82, Мемфис Оклахома 192, Минесота Орландо 84-97 и Сакраменто Нью Орлеанс 95-101. Денеска преовладуваше сончево време со мала до умерена локална облачност. Дуваше слаб до умерен ветер. Дневната температура ќе се движи од 8 до 14 степени. Во недела и во понеделник земјава ќе биде под влажен бран од Медитеранот и ќе преовладува облачно време со повремени врнежи од дожд на планините од снег, а на некои повисоки места од дожд и снег. Особено обилни врнежи се очекуваат во западните и јужните делови од земјата, каде на повеќе места ќе наврна над 30 литри на метар квадратен. Стабилизирање и затоплување на времето се очекува од втората половина на наредната недела. На одва следува метео. Почитувани, го следевте второто издание на Дневникот на О2 телевизија. Останете на ова фреквенција. Пријатна вечер со програмата на телевизија О2.